Во Домот за култура „Марко Цепенков“ во Прилеп се одржа манифестацијата „Унгарски културен мозаик“, на која посетителите имаа можност да се запознаат со изложба од 20 дела од унгарците кои што живеат во Македонија, како и да уживаат во дел од презентацијата на унгарската музика, вино и десерти. Манифестацијата е дел од активностите на Унгарското здружение во Македонија „Теледом“ и Амбасадата на Унгарија во соработка со Центарот за култура од Прилеп, со кој оваа установа има воспоставено долгогодишна соработка. Датира некаде од 2016 година, кога прв пат реализираме изложба и концерти, за потоа да продолжиме да ја продлабочуваме таа соработка, за да можеме да имаме подобра културна понуда, не само од наша страна, туку и од нивна страна. Значи, секоја година во рамките на таа соработка се реализираат концерти, се реализираат изложби, а секако Здружението „Теледом“ се погрижува македонската култура да ја пренеси во Унгарија. Сега во меѓувреме, значи, „Теледом“ го промовираше и ликот и делото на Блаже Конески во Унгарија. Од унгарската амбасада велат дека Здружението на Унгарци во Македонија е мала заедница на која е доста активна и придонесува за зближување на двата народи преку организирање на голем број активности. Прилеп je za nas mnogo važna destinacija, već poveće godini nanazad sоработуваме, имавме заеднички проекти и затоа ни е важно да еве сега заедно со Здружението и амбасадата прикажеме творештвото на унгарците тука во Македонија, барем дел од тоа творештво, и преку тоа творештво и унгарската култура да репрезентираме на некој начин. Унгарското здружение во Македонија „Теледом“ постои веќе 20 години. Велат дека се премногу задоволни од тоа како тие како заедница биле прифатени во македонското општество. Здружението броело околу 50 фамилии и сите биле од мешани бракови. Каде што покрај оние нашите заложби за зачувување на нашата историја, култура, традициите, обичаите, ние како многу важно сметаме да пред нашите сограѓани тука во Македонија се претставиме како добри луѓе, луѓе кои се со својот живот завредили почитување на нивните сограѓани и заради таа почит да не примат како себе рамноправни во ова општество. Ние гледаме, се обидуваме да се уградиме сите наши таленти, способности, да дадеме што повеќе на ова општество, бидејќи Македонија е заедничка татковина на сите нас. Амбасадорот Дукс оствари средба и со градоначалникот на Прилеп Борче Јовчевски, на која се разговарало за продлабочување на соработката помеѓу Прилеп и Унгарија и размена на искуства во областа на културата и економијата.